Вика Лорд Робинсон, битно е еднаш од Балканот да се оттргнат национализмите. Они треба да се изолираат. Тоа е поентата на неговиот документ. Многу јасно нагласува дека фрустрацијата од Европската Унија во Македонија генерира национализам кој оди во прегратка на српско-рускиот свет. The only game in town is ВМРО-ДПМНЕ. Мицковски не престанува да говори дека нема намера уопште да било што решава со бугарите. Да не потцениме дека ВМРО-ДПМНЕ има конгрес кај што треба да се бираат сега у ноември, мислам дека. Да. И моите извори во партијата, кои што не се неквалитетни, таму се води една подземна битка, која што веројатно Мицковски ќе победи во таа битка, ама е прашање на колку долг рок. Бидејќи таму има јасни струи кои што прво се предизвикани од тоа што, види, финансиски лошо им стои ситуацијата во државата. Разбираат дека целата ефикасност, конзистентност на политиката им се распаѓа. Овие прикаски за оваа инвестиција, она инвестиција, ништо нема од тоа. И дека во крајна линија не го фатат ли европскиот пат, а таму има луѓе кои што тоа зад затворени врати многу ревносно го кажуваат. И мислам дека Мицковски наскоро ќе видиме, значи тука негде после Нова година, што мисли да прави по тие прашања, оти сега еве се завлада. И сега веќе нема маневарски простор да се каже, види, овие од ова, овие од она.